Нов протест за правда за Фросина. Семејството Кулакови повторно излезе на улица, незадоволно од пресудените 12 години затвор за Васил Јованов. Пред кривичен е нашата Елена Ивановска. Елена, какви се пораките од денешниот протест? Елена, дали се слушаме? Весна, протестот што го организираше семејството на Фросина Кулакова започна од пред универзалната сала, од местото каде што беше смртно прегазена на 29 јануари ноќта, од каде што со марш незиното семејство, роднини, пријатели, граѓани дојдоа до овде до пред кривичниот суд, од каде што таткото на Фросина упати пораки до правосудството. Со тивко и со сликата на Фросина Кулакова, но и со транспаренти на кои што пишуваше суди и убици, и други пораки со кои што се испрати порака дека казната од 12 години затвор за Васил Јованов, кој што на црвено светло на пешачки премин под дејство на алкохол и со брзина од 91 км на час и без дозвола ја прегази Фросина Кулакова, е ниска и не се задоволни од оваа пресуда. Гневни се на судот, на судството поради оваа казна и бараат апелациониот суд да одреди максимална казна. Овде пред кривичниот суд таткото на Фросина испрати 5 пораки, 5 барања, со меѓу кои и 8 максимална казна, порача дека очекува да се поведе дисциплинска постапка за судиката која што ја досуди пресудата за Васил Јованов, но исто така побара да се направи и да се направат законодавни измени со кои што ќе има многу повисоки казни, односно минимална казна од 15 години за вакви тешки дела во сообраќајот, но исто така побара и да се формира регистар со кој што сите оние кои што направиле тешки сообраќајки ќе добијат забрана да возат по улиците. Предлагам овде да слушнеме изјавата која што пред малку ја даде таткото на Фросина со дел од барањата до судовите. Протестот е да потенцираме дека ваквата казна најмалку одговара на тежината на делото и бараме апелацијскиот суд да ја преиспита пресудата и да изрече максимална казна од 20 години затвор. Без прифакање на непостоечките олеснителни околности, а земање во предвид она што е клучна околност, а која на очиглед на целата македонска јавност во преносот, директен пренос говорам, дека првостепениот суд не ја цени воопшто. Тоа е. Зошто Васо кога доаѓа до пешачкиот премин во одлучувачкиот момент, од крајно десна лента кај Силбо, нагло врти на средната лента и буквално ја гаѓа Фросинче која се наоѓа на средина на средната лента, а судијката Марковска овој одлучувачки момент за одредување на највисока казна и тежината на делото ниту го зема во обзир и ниту го кажа, а стои јасно во сообраќајното вештачење. Ги слушам режија. Во овој момент овде пред кривичниот суд за медиумите изјави даваат и семејството на Теодора Ристовска, која што почина во сообраќајка во Тетово, а неодамна имаше и пресуда за обвинетиот Менсур Пајазити, кој што доби 2 години затвор. Така семејството изрази незадоволство од оваа пресуда. Тие вела денеска дека дошла во поддршка на семејството Кулакови. Во овој момент даваат изјава која што во наредното издание на вестите ќе може да ги проследиме и овие изјави кои што се даваат во моментот пред кривичниот суд, но да кажам дека на почетокот на протестот пред универзалната сала таткото на Фросина Тодор Кулаков ја коментираше и одлуката на Врховниот суд кој што минатата недела ја укинал казната, односно ја укинал
второстепената пресуда на апелација од 3 години и 10 месеци за Васил Јованов за трговија со дрога. Тој вели дека е сомнителен тајмингот на кој што е донесена оваа пресуда, која што била донесена на 7, но дури вчера јавноста дозна за оваа пресуда по пресудата за Васил Јованов за сообраќајката во која смртно ја пригази Фросина Кулакова и очекува дека апелација ќе ја поправи оваа грешка и дека, како што рече, испрати порака да не дозволи да биде поради тоа намалена казната за Јованов. Предлагам да слушнеме и оваа изјава. Имаме силен сомнеж дека се случува цел еден правен инженеринг, нормално тешко криминален. Се разбира, и сега и Врховен суд некој го вклучува во сценариото. При тоа, Врховниот суд, подвлекувам во крајно сомнителен термин, го враќа предметот на Васо за дилерство на дрога на апелација и тоа од чисто формални причини. Така, пресудата на Врховниот суд беше денеска објавена на веб страната на Врховниот суд и во образложението стои причина дека не е било дозволено на одбраната да има јавна седница на која што ќе се одлучува второстепениот суд по овој предмет, па токму поради тоа и Врховниот суд ја укина, ја врати оваа пресуда пред второстепениот суд, кој треба повторно да се произнесе и да закаже јавна седница како што бара одбраната. На вчера кривичниот суд ја објави пресудата за Васил Јованов за сообраќајката во која смртно беше прегазена Фросина Кулакова, 12 години. Реакциите на родителите беа гнев и незадоволство, поради што беше закажан денешниот протест. Одбраната смета дека оваа казна е превисока, највисока според судската пракса за ова дело во Скопското апелационо подрачје, поради што најавија дека ќе поднесат и жалба пред апелација. Од обвинителот пак рече дека оваа казна е највисока казна што кривичниот суд ја пресудил за ова дело каде во случај кога има една жртва, но не исклучи, остави простор дека можеби ќе поднесе и жалба пред апелациониот суд. Повеќе во вестите во 21 часот и 30 минути, кога ќе ги слушнеме и дел од останатите изјави и на роднините на други жртви во сообраќајот кои што се незадоволни од судските процеси.